Добро утро и ви благодарам на поканата. Благодарам за тоа што ја прифативте оваа покана и што ете ќе го чуеме и вашиот глас. Комисијата за заразни болести ја донесе одлуката дека треба да полагате со физичко присуство, при што нели ќе бидат запазени оние мерки за безбедност. Овде ќе те прашам и лично како студент, кое е твоето размислување, а воедно и како претседател на Сдруженијето на студенти по медицина, а воедно и претпоставувам дека правите комуникација и со останатите факултети, имаш колеги од другите факултети. Што се зборува зад кулисите на студентските кулиси? Каков е вашиот став по оваа одлука? Па видете, ние до овој момент како студенти по медицина немаме никакви конкретни информации, ниту пак насоки како ќе се одвива јунската испитна сесија. И покрај тоа што сме неколку дена до месец јуни, мете, имаше некоја чудна ситуација минатата недела, кога имаше неусогласеност помеѓу ставовите на институциите, но јас сум оптимист и се надевам дека во текот на оваа недела ќе добиеме распоред за јунската испитна сесија и некои конкретни насоки, нели кои што ќе видат во официјални информации од факултетот, како и на кој начин ќе се одвива испитната сесија, се со цел да можеме да се подготвуваме и да се адаптираме на новиот начин на полагање. Што се однесува до вашето прашање, знаете како, медицинскиот факултет е факултет кој што трае доста долго, значи 6 години, тоа се 6 студиски години, 6 генерации кои што завршуваат различни обврски во делот на нивните додипломски студии. Ако се тоа нели студенти од прва, втора и трета година, тие претежно ги слушаат предклиничките предмети, и тие имаат некој нивен став дали и како би можело да се одвива полагањето, дали тоа би било подобро да биде онлайн полагање или полагање со физичко присуство. За нас кои што сме од постарите години, односно четврта, пета, шеста година, ние претежно ги слушаме клиничките предмети. Јас би рекол дека доста е поделен ставот меѓу нас студентите, па дури и мојот личен став е поделен. Точно е дека и самото онлайн полагање на посебно ќе ги потенцирам клиничките предмети, предмети како хирургија, како интерна медицина. Немаме баш представа како тоа би изгледало. Тука може би повеќе би требало да се вклучи некој професор од медицинскиот факултет кој што подетално би дал некаква слика како тоа би изгледало и дали факултетот располага со такви технички можности. Да. Сметате ли дека е безбедно, со оглед на тоа што бројките се уште растат, не стивнуваат во однос на коронавирусот во нашата земја, сметате ли дека е безбедно на овој начин да се полага и доколку вас ве праша, што ќе кажавте? Ќе предложавте некој друг термин? Ќе ги поместевте, ќе ја поместевте испитната сесија или? Видете, јас мислам дека, и ова е моја лично мислење, мислам дека и на едниот и на другиот начин може да се организира добра испитна сесија. Оно што јас повеќе би ставил акцент е бројот на можности кои што треба да ги имаат студентите да го покажат своето знаење. До сегашните информации кои што повторно не се официјални, тоа се информации кои што доаѓаат од студентските представници кои што комуницираат со одговорните, навестуваат дека факултетот планира сите тие колоквиуми, усен дел од испитите, практичен дел од завршниот испит и така натаму, да биде организиран во еден многу пократок временски период. Ако ние во нормални услови тие знаења и колоквиуми и испити ги полагаме значи, за време од цел семестар, тоа медицинскиот факултет во еден семестар има три колоквиумски недели, секоја колоквиумска недела со по 3 до 4 предмети кои што се полагаат во вид на колоквиуми и кој материјал неретко е различен од материјалот кој што потоа е на завршниот испит во испитните сесии. Сега тоа повторно ќе кажам, тоа се неофицијални информации, ние се уште немаме никаква конкретна информација ниту став од факултетот како тоа би изгледало, но овие информации доста вака ги загрижија студентите и имаше некои реакции на социјалните мрежи несомнено. Јас сметам дека оваа ново настаната ситуација, нели прекинот на теоретската и практичната настава и целата ситуација во целина, мислам секој еден од нас се адаптира, го адаптира начинот на живење и функционирање. Не сме да биде на штета на знаењата на студентите и да биде на штета и на скратување на можностите да тие да го покажат нивното знаење. Факултетите се тие кои што со нивното, би рекол, постоење,
и организирање на сесиите и студирањето во целина треба да го олеснуваат тој процес на стекнување на знаењето. Ние сме имале сесии порано каде што често се случувало еден предмет да има еден рок за полагање во сесијата и доколку тој се поклопува со некој друг предмет, вие немате можност или дури да е еден едно по друго, значи два дена едно по друго, секако еден мора да остане за следната испитна сесија, сепак да, говориме. Да, наистина е тешко да се постигне. Факултет, така и обемни предмети. Јас тука би ги споменал и студентите од трета година, сега говорам за обшта медицина, кои што во овој период учат со еден дополнителен притисок. Имено, не знам дали јавноста е запознаена, до дипломските студии на медицинскиот факултет, говорам за обшта медицина, се така организирани да услов за напредување и запишување на четврта година на студии се положени сите испити од прва, втора и трета година, исклучок на еден или два, и доколку вие немате положено еден од сите тие испити, вие немате право да запишете четврта година и практично паѓате година. Тоа е еден сериозен удар за било кој студент, независно дали станува тоа збор од финансиски аспект или од психолошки аспект. Така е. Затоа сметам дека сите овие работи треба да бидат земени во предвид во донесувањето на одлуки при организирање на една испитна сесија во нивакви услови. Овде ми паѓаат на памет и оние студенти кои што не живеат во Скопје, со оглед на тоа што нели затворени се студентските домови, што е ете во тој случај како што спомена пред малку, доколку има испит еден до друг, каде ќе преспијат и ако немаат каде? Што е со овие студенти? Па да, точно е. Јас ете, сум сведок на неколку разговори меѓу колегите, голем дел од моите пријатели, и не престојуваат во студентските домови, престојуваат нели во некој стан кој што го взимаат нели под најем, не ни се снаоѓаат. Да, и кои што го прекинале за време на ваквата ситуација, бидејќи нели немаше настава. Еве тие до овој момент не знаат дали треба да се вратат, дали не треба да се вратат, дали треба да бараат ново сместување, дали не треба да бараат. Во целосно не има една конфузна ситуација која што јас сум оптимист и се надевам дека еве уште оваа недела ќе имаме одговори на сите овие прашања, за да можеме да се организираме во однос на испитната сесија и да се адаптираме на тој нов начин каков и да биде. Така. Што е дона онлайн предавања, изминати во период имавте онлайн предавања на голем број испити. Може би дел од испитите и дел од факултетите можат да се адаптираат на таков начин, но дел од факултетите, дел од струките бараат физичко присуство. Колку се релевантни, колку е релевантно ваквото начин, ваквиот начин на предавање на одредени испити? Па и онлайн предавањата и предавањата со физичко присуство, јас би рекол, имаат своји предности и недостатоци. Несомнено е дека онлайн предавањата во еден ваков период, како што беше овој семестар, ни помогна да не заостанеме со материјалот и да бидеме во тек. Јас морам да кажам дека професорите од Медицинскиот факултет во Скопје навистина правеат доста напори да ни го приближат тој материјал, да ни го олеснат тој процес на стекнување на знаења, но повторно е тоа во рамките на можностите кои што се ограничени и кои што ги даваат алатките за далечинско учење. Мислам дека тука нас многу повеќе тука и би го ставил акцентот на практичната настава. Ние немавме веќе никаква практична настава, особено ние студентите кои што слушаме клинички предмети. И тоа е она нешто што ќе треба да се надополнува во наредниот период, што мислам дека е и планот на Медицинскиот факултет во Скопје. Да, и во никој случај вашата професија посебно, како идни лекари, не треба да биде површна, односно, вие тие, оние практични делови, на вистина треба да ги научите и тука се поместуваат границите. Споменав и на почетокот, ти си председател на Сдруженијето на студенти по медицина. Вака вели описот на Facebook за вашето сдружение, дека станува збор за непрофитно невладино сдружение. Тоа е формирано со слободно сдружување на студенти
заштита заради остварување заштита и усогласување на своите интереси и уверувања за унапредување на статусот на студентите по медицина во граѓанското општество и медицинската фела, како и заради вршење на дејности и активности за подигање на јавната свест, за јакнување на волонтерство и унапредување на можностите за вмрежување на студентите по медицина. Не случајно го прочитав ова, бидејќи сакав да те прашам како председател, колку во оваа цела ситуација здружењето е слушнато од оние кои што треба да биде слушнато и колку превземате нешто како здружење за вашиот глас и вашите права како студенти. Така. Па добро, здружењето, значи како здружење на граѓани има свои ограничени можности. Тука улогата повеќе има студентското собрание и јас се надевам дека нели автентично ќе бидат пренесени сите тие ставови на студентите нели до органите на управување на факултетот. Јас честопати сакам да напоменам дека не сакам нели отварањето на ваквите дискусии да звучи како ние студентите да се жалиме од учење и така натаму, бидејќи навистина не е така. Овие неколку генерации на студенти поминале најразлични експерименти во делот на образованието, дали се тоа екстерни тестирања, дали се тоа некои државни испити, стручни испити и така натаму. И се и за се ние сме седнале, сме го научиле, сме го совладале тој материјал и достоинствено сме го надминале. Во ниту еден момент нели не ни се намалила љубовта кон медицината, ниту пак сме се поколебале околу причините зошто сме го избрале токму медицинскиот факултет. Но ете, јас како председател на Сдруженијето на студенти по медицина, сметам секоја ваква шанса, нели, и оваа ваша покана, за која што ете, сме благодарни, е можност повеќе да се слушне мислењето на студентите и да се отвори повторно темата за вклучување на студентите во процесот на донесување на одлуки за работите кои што нив директно ги засегаат. Така, за крај би сакала да ве прашам како еден лекар, како млад човек, свесни сме за одливот на медицинските лица од нашата земја, не смееме да го занемариме тоа како факт. Која е вашата цел, идеја, мисија, желба, дали ќе останете во Македонија? Па добро, видете, тоа е едно доста комплексно прашање, но е и еден сериозен проблем со кој што се соочуваме и како општество. Факт е дека голем дел од моите колеги или имаат познавање или веќе го изучуваат германскиот јазик. Тоа е еден и светски феномен, не е само за нашата земја, но секако нашата земја мора многу повеќе да работи и многу повеќе да вложува во студентите по медицина и во младите лекари, како би не задржила тука и како би може да останеме и да го продолжиме и да се она што сме го научиле да продолжиме да го работиме тука во нашата земја. Ернест Никучевиќ, благодарам за отстапеното време, простор, за се во ова што го сподели на Алфа телевизија. Се надевам дека ќе допреме унаму каде што треба. Стискаме палци за ваша добра иднина. Благодарам. Благодарам и на вас.